Директорите на државните институции кои не плаќале сметки за струја ќе бидат повикани на одговорност, потврди денеска и вицепремиерот за економски прашања Фатмир Битиќи. Имаше вчера состанок, има и денеска состанок на енергетскиот совет во владата, после седница на владата. Секако, тоа што го кажа премиерот, тоа што го кажа министерот, го повторувам и јас, ќе се повикаат на одговорност сите кои што се однесувале неодговорно. Дали државата ќе има пари да ги покрие долговите за сите, Битиќи не е дециден, но изјави дека меѓу останатите приоритети може да се најде и подмирувањето на долговите. Ќе видиме, затоа што е крај на година, приоритети секако има, знаеме што се приоритетите, приоритетите е зачувување на ликвидноста на приватниот сектор, зачувување на секое работно место, грижа за сите кои што се најранливи категории на граѓаните, обезбедување на електрична енергија и секако измирување на долговите можно е да е една од опциите, онолку колку што буџетот дозволува.